Синоќа се соочивме со еден од најцрните и најтешки моменти во историјата на Министерството за внатрешни. Синоќа загубивме четворица наши искусни колеги, што со своето знаење, дух и професионализам оставија длабок печат врз нас и врз Министерството. Тие беа и ќе останат пример како се сака својата земја и како се работи во полза на граѓаните. Драги, Маријан, Тоде и Илјо беа врвот на хеликоптерската единица и најдобриот персонал на МВР. Беа искусни и зад себе имаа безброј часови лет во различни услови и различни акции. Четворицата колеги синоќа ги загубија животите во трагична несреќа што се случи околу 22 часот во близина на Струмица. Според првичните информации, за време на ноќниот тренажен лет, хеликоптерот со кој управувале удрил во антенски столб на Македонската радиодифузија висок 120 метри. Станува збор за хеликоптер од типот Ми-17 В5 со регистарски ознаки МАП 7712 во сопственост на МВР на Република Македонија. Релацијата на која летал хеликоптерот е Скопје, Кавадарци, Валандово, Струмица, Берово, Делчево и обратно. Истиот е редовно сервисиран и во текот на летот, во кој е користена и опрема за ноќна визуелизација, пилотите не се пожалиле на никакви проблеми. Веднаш по несреќата, превземени се мерки за обезбедување на местото и од страна на МВР веднаш е формирана комисија за спроведување на истрага за несреќата на полицискиот хеликоптер. Таа е составена од експерти од различни области со цел да се утврдат причините за несреќата и веднаш е информиран и основниот јавен обвинител од Струмица, кој практично и го спроведува увидот на лице место.